Случајот со семејството Радичевски од Гостивар нема етничка основа. Ѕидот пак што е урнат во нивниот двор пред неколку денови поради изградба на пат, бил бесправно изграден. Немало ништо превземено од страна на општината што било противзаконски. Ова е одговорот на градоначалникот Таравари на обвинувањата на семејството. Вчера беше недостапен да одговори, но денеска мораше оти беше на настан. Срушивме ѕид кој што пречи пат кај што живеат 40 семејства. И бевме обвинети вчера од семејството кај што е срушен ѕидот дека тоа се правило намерно за се да нема македонци да не живеат тука, дека тоа било притисок етнички, нема врска. Значи се работи за пат и се работи за семејства кои што живеат не се само албанци, има и турци, и македонци и албанци. И нема да дозволиме некој кога се работи за јавен интерес да го попречи тоа. Семејството Радичевски обвинуваат дека подолго време се мета на закани и уцени и од страна на локалните власти, но и од нивните соседи, чија крајна цел е нивно иселување од доминантното албанско соседство. Никој пат во животов не сум се чувствувала попонижено, понавредено, по... не знам, мислам, ова е вршење геноцид што го доживеале само маите. Така се чувствувам. Радичевски велат дека и покрај притисоците, по никоја цена нема да се иселат од својот дом, но и дека ќе се борат и нема да се откажат, се додека направената штета во нивниот двор не биде надокнадена.